Советот по советување донесе одлука со која горе наведените обвинети се ослободуваат од обвинение согласно член 403.1 од Законот за кривична постапка. Делото за кое се обвинуваат не е кривично дело според закона. Трошоците на судењето за новинарот Драган Павлович Латас и неговите браќа Срѓан и Звездан ќе се надоместуваат од државниот буџет, објасни судиката од кога ги ослободи од вина за бесправно градење, за што им се закануваше од 3 до 8 години затвор. Како суштествено го наведе тоа што додека се граделе викендичките во Зеленикова, ниту инспекторите, ниту граѓаните не пријавиле дека се дивоградби. Никој во државата не превзема било какви мерки додека се граделе предметните објекти, а во смисла на тоа дека се констатирани дивоградби, ниту пак било донесено решение за отстранување на градбата. Судиката Клетничка Марковска вели дека се водела од правото на собственост како уставно загарантирано право. Уставот ја штити и гарантира собственост. Она која е стекната на легален начин, а за предметните објекти постојат одобренија за градење од 24.1.2013 година, потоа се запишани во јавните книги, кое нешто воопшто не било оспорено. Пресудата во судница ја слуша Латас и неговиот брат Срѓан. На крајот браната и се заблагодари на судиката, а Латас излезе насмеан. За разлика од него, СЈО не е задоволно и ќе се жали. Тоа што институциите не реагирале не значи дека куќите не биле дивогради, смета обвинителката Елизабета Јосифовска. Стојам на ставот дека обвинението беше издржано, подкрепено со доволно докази и во секој случај жалбата ќе следи. Во овој случај не е спроведена постапката за легализација, која нешто го констатира и самиот суд, се работи за една процедура која што согласно законските прописи требала да тече по инаков начин, најпрво се вади одобрение за градење, тек потоа се почнува со градба. Тоа мислам и судот го констатира дека во одреден период се градело без одобрение. Тоа што не реагирале соодветните институции не е основ за исклучување на кривичната одговорност на обвинетите кои беа во овој процес. Според обвинението, тројцата браќа започнале да играат куките во втората половина на 2011-та, а побарале одобренија, речиси година и пол подоцна. Ова е прв предмет на СЈО кој завршува со ослободителна пресуда за сите обвинети. Предходно ослободен од вина беше Сафет Ватич од предметот Труст. СЈО го гони Драган Павлович и во предметот Тотал за даночно затајување.